Светот ја дочека 2013 година. Бројот може би е баксузен, но посилниот суеверијето се предизвиците пред која е исправено човештвото. Предпазливоста се повеќе ги обзема креаторите на светската политика, првите луѓе на најмокните држави, па дури и аналитичарите кои се занимаваат со иднината на човештвото. Кочанци новата година ја дочекаа со нескриени надежи за подобар живот и посрекна иднина, а надеждите се најголеми кога состојбите се посложени од вообичаено. Може би затоа изостана славеничката и потрошувачката еуфорија, кои беа карактеристични за минатото. Угостителите не ги исполнија 100% на објектите и покрај тоа што понудија прифатливи цени. Трговците се разочараа од полупразни каси, бидејќи прометот е навален како никогаш порано. Дури и таму каде што се забавуваа младите, исполнетоста не беше целосна. Значи ли сето тоа минување на навиките подведе цени и пазарна економија или капитализам? Инаку најлудата ноќ во годината помина релативно мирно и без инциденти. Од полициската станица информираат за помали собраќајни несреки со материјална штета. Во брза помош се евидентирани неколку интервенции од прекомерно конзумирање алкохол, а против пожарната единица во изминатите 48 часа